Петочен пазарен ден пред прочка на пазарот во Штип. И овој петок зелката луксуз за граѓаните, па наместо зелка си купуваше марула. Особено се бараше портокалот за претстојниот празник, кој во големи количини се нудеше на тезгите на продавачите. Тие се движеа од 50 до 60 денари за килограм и речиси сите ги купуваа за во недела да подарат на своите блиски. Не да е скап, ептен скап, да ти кажем. Ептен. Па, нешто портокалче, јабучка, ама се е скапо. Многу, многу. Зелка тој дела, 70 денара кило, многу скапо. А за месото подалеку ќе одиме. А портокалите скапи ли се, еве, прочка е? Прочка е, сега види, они 50, 60, толку си одеа. Толку си одеа, важно има. Останатите, тие поситните што викат, добро, тоа малку, мислам, за побогатите може. Например, сега што не се произведува, абе, ние основно да земеме, тоа е. Што ќе се земе? Па, што имаме потреба, инаку не зимам зелка ја. Ако им треба на младите, нека си земат. Портокали ќе земам, да. Да, да. Јас риба купи, пресна. Ќе видам што ќе ми треба, тоа ќе... Кумпир, зелка? Не, не, не. Портокалче? Е, портокал може за прочка. Ќе се земе? Да. Обавезно. Обавезно. И рибата, портокало, баклавата, тоа е обавезно за прочка. А ораси купите ли од пазар? Не. За баклава? Имам јас, купувам си порано. А вака тука скапи ли се ораси? Па, мислам дека 150 денара. Да си ги ти исчистиш, спремаш. Па зависи како има така. Квалитетен ли е вака, производите квалитетни ли? Да. Пазарот добар. Јаболки, зеленчук, што треба. Портокалчиња земате ли? Земаме. Купиме, не сме земале, купиме. Продавачите со став дека цените се пристапни, бидејќи како што велат во зимски услови да се произведе свеж производ е тешко, па согласно маката цената е и ниска. Цените исти како нај. Марулата 40, зелката 50 од парче. Има и прва берба роквички 32, 50. Инче еве и лук и кромит 30. Како некни се исто. Малку денеска, усеќа се, да. Малце, празнично. А, мора да се јаде, момче. Мора да, ипак па, празникот влијае. А, квалитетот. Ние има квалитет, јас сум производител. Ние си спремаме лично роба за тезга, значи, ние не даваме на големо, многу ретко, ако има нешто отфазла. Еве, јас сум правил марула кило парче, сега и е ефтино 40 денара. Под зимски услови да произведеш ваква салата, си носе трошок. Па природно е, това е се оранжериско, заштитено е колку-толку и така, 40 денара од парче. Да, ние двајцата, да. Инаку овој петок се продаваа и јаткастите плодови кои граѓаните ги купуваа за да ги направат вкусните традиционални баклави, но и алви чиј вкус е секогаш неодоллив.